За жал, од она што е мој впечаток, ние не оставаме надвор, не се има впечаток дека ние брзаме, дека притискаме за членство, тоа е, мислам, јасно. Наспроти нас, наспроти ја имаме Црна Гора, ја имаме Албанија. Нашиот случај јасно им е и во Брисел и во државите членки дека е доста специфичен. Но мислам дека не ни оди во прилог сами да се откажуваме. Имаме, значи, последните анкети на Институтот за демократија покажа повторно дека поддршката се враќа. 71% од населението, утре да имаме референдум, би гласало за членство во ЕУ. Веројатно тоа е сѐ уште најпосакуваната цел и ние не можеме да го амнестираме водството на оваа држава од тоа дека треба да работи на европската интеграција на секој начин на кој што може, вклучително преку тоа што се нарекува реформска агенда, меѓутоа и пошироко од неа. Така да јас мислам дека постои, не смееме оваа позиција и политичката одлука на владата да влијае врз капацитетот за реформи, особено во владеењето на правото, каде што честопати се има впечаток дека тоа се користи всушност како изговор.